Председателот на Република Словачка Петер Пелегрини денеска е во официјална посета на Македонија. Председателката Гордана Силјановска-Давкова утрово го пречека со највисоки воени и државни почести. Колешката Ивана Соколович најдова е во вилата Водно, ја вклучуваме во живо во овие вести. Ивана, закажана и заедничка пресконференција на двајцата председатели, кога можеме да ги очекуваме првите пораки? Така деспинат пред неполн час започне официјалната посета на Македонија на председателот на Словачка Петера Пелегрини утрово овде во вилата Водно, каде и стартуваше неговата посета со највисоки државни и воени почести, беше пречекан од председателката Гордана Силјановска-Давкова. Според оние најави заврши веќе тететет средбата помеѓу двајцата председатели, а во тек е и пленарна седница помеѓу двете делегации на која што ќе се разговара за актуелните политички случувања, меѓусебните релации помеѓу двете држави. Меѓутоа, заклучоците ќе ги почекаме по заедничката пресконференција која што е најавена нешто пред 13 часот овде во вилата Водно. Како што кажав, Пелегрини беше пречекан од Силјановска-Давкова со највисоки воени државни почести, па да ја видиме атмосферата од пристигнувањето во вилата Водно. Да, ова беше дел од пречекот овде во вилата Водно на словачкиот председател Пелегрини. Како што кажа, моментов тече пленарната седница помеѓу двете делегации, на која што се очекува да биде и подпишан меморандум за соработка во областа на економијата. Од македонска страна подпис ке стави шефот на македонската дипломатија Тимчо Муцунски, а од словачката страна ќе биде Владимир Шимоњак, државен секретар во Министерството за економија. Пошто да се очекува да се одржи и заедничката пресконференција, на која, како што реков, ќе ги слушнеме заклучоците од денешната средба овде со председателката Гордана Силјановска-Давкова. Согласно агендата, Пелегрини треба да замени во македонското собрание, каде што е предвидено да има средба и со председателот Африм Гаши, а како дел од денешната агенда и посетата на Македонија, Петер Пелегрини ќе го посети гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас. Кои ќе бидат заклучоците, пораките кои што ќе бидат упатени по денешната пленарна седница помеѓу делегациите на Македонија и на Словачка, пренесуваме во вестите во 16 часот. Да, Ивана, сте благодарам за овие информации. Секако пораките од двајцата председатели ги пренесувам и во следното информативно издание.